Ovaj drug tekst, daj. Ne, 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 to ne, ne, ne. Trite, ne se dobri. Za ženi, za maži, za deca, za koji tekst? Drug tekst, daj. Kaj, kaj je tekst to? Tekst! Daj tekst! Daj! Boli moj. Има нашанг седнат на секогаш исти женски. И ти се чини како да се вработени, нашанг да седат. Малку како жири комисија да се. А, и проверват кој влегва. Вакви се застанати. Еве го. Газдата е. И овај моментот. Тие седат, например. Еве го. Газдата е. Тука да можеш чаша да остаиш. Тие се напроверуват која поќе вака ќе води. Тие, вака сигурно ќе продолжи да води. Во цела таа гужва тие можат да решат, например, ајде, одиме во ВЦ. Таман вели одиме во ВЦ, трите истовремено стануват. Так, свитата на кралицата, ти се чини Game of Thrones човече гледаш. Ја зема чантата и во придружба од трите другарки, чантата вака ја зема. Како штит, како од античка Македонија, и вака одиме. Внатре може да најдеш се човече. Сигурно да ја прашаш, например, штрафцигер имаш внатре? Имам, ти те речи. Каков сакаш? Крстач или обичен? Попат, дури одат, дури да стигнат во ВЦ, се поздравуваат со сите што ќе ги сретнат. Здраво, Средска, чао, преш, добра си, ќе пиеме кафенце, се слушаме. Здраво, ќе се видиме, ќе се видиме, се гледаме. Во понеделник, ајде од понеделник, ајде на кафе. Никогаш нема да и се јави. И си велам човече, четири жени тргнати во ВЦ. Шо прајте? Ај таа едната окей, ове другите шо прат? Замисли, таа едната внатре седи, ове застанати. Плескавица шарска, а таа одвнатре. Не! Само брокула! Само брокула! Баш прашав една другарка. Што се дешава, бе? Ме стварно ме интересира. Четири жени, што се дешава? И таа првиот муабет. Значи вака. Прво, ние не седнуваме во ВЦ нашолја. Чекај са, нели? Основна разлика помеѓу мажите и жените е тоа што жените седнуваат кога одат во ВЦ, а мажите така отпростом да речам. Ние застануваме и во едната рака чантата ја држиме. Окей, заборавај чантата, жено. Со едната чантата ја држиме, со другата вратата ја држиме. Значи зошто ја држиш вратата кога имаш три другарки надвор што стражарат? А не, не, тие не стражарат, тие прат фотосесија со плочките и со ВЦ-то си се сликат. Има и такви на пример што се излезени само за оговарање. Специјалисти се за оговарање и прат муабе, дури има песни. Наде курва е, каква курва е. Има и такви што се дојдени за пејачот. И тие на секој крај на песната викат Саша, Саша. Тоа се обично на средношколки. После неколку години многу ќе се срамат од она што го прата оваа вечер. Многу ми се јаки и оние татковци закоравени кои не им дозволуваат на тетките да носат миничи. Тоа е тоа. Абе ако сака таа нешто да прави човечи во чизми гумени за репа садење ќе прави. Додуше популярни беа едно време тие чизмите гумени, не знам али ти текнува. И кој абсурд човече. Гледаш испоседнати женски по кафичи со по 12.000 денари на очари, не знам, Ray-Ban, не знам какви, со чизми гумени на нозе. Уште да речеш, например, ајде женски, паузата заврши, одиме да садиме домати. Во дискотека се знае кој за шо е дојден. Имам забележано две женски другарки, ги има секаде, стојат на едно исто место и само гледат вакви. Седат и мрачат. Имаш чувство како да имаш нешто сгрешено. Толку мрачат што ти се чини дека светот ги мрази. Таква женска свекрва не може да си најди. Ме сваќаш до колку е... Има една група на жени кои во средно го гледале филмот Сексот и градот и мислат дека цел живот тој ќе трае. И то ги заеба. Излегват и уште мислат дека мажите во нив гледат. А ти вакви застанат. Значи, заборајте, не е ова Сексот и градот. Мислам дека мажите уште во нив гледат. На таа групација на жени им има никнато очи на тилот. Тие може да гледат што се дешава и зад нив без да се свртат. Таква не да е Боже дома да тие. Таа ќе гледа шо преш и дури спие. Таа со другарките има толку добро развиен систем, дебека не им е равна. Знај се за тебе. Се враќаш дома и те прашува кај беше и сама си одговара на прашањето. Оваа група на жени има одлични предиспозиции да работи како инспектор или како јасновидец. Освен тоа што знај кај беше, знај кај ќе одиш. Таа ти кажува на која дата кај си бил и комотно може да ти води дневник. Група на женски средношколки, тие може да ги забележиш на некое сепаре со некои ропаци по 40 години. И наполнале, уште тинеџерки бркат и им солат памет на тинеџерките, им држат предавање за смислата на животот, некои такви работи. Оваа групација на женски се непогодни за нас сепарем, дури пијат пијачки ропаците и прат муавет, што да ја пишат Барса или Реал, Кец или Двојка, а овие застанат и играт, например, тие. Тие мали такви играт. Везат. Вако, кој ќе ги видиш во фацата, вако и се.
Нема, нема потреба да размислуваат. Тоа е само да игра на се на се пари, а овие тука си прат муабет. Или на пример исто издегуваат со со маички онакви со слика од пејачот кој што е дојден на пример. Или со штикли од мајка му три броја поголеми. Ти се чини од наластик играње директно излегла и дошла во дискотеката. Тие не го ни слушаат пејачот. Тој пеј да се извеј тезгата, а овие во група застанати на пример и само вика Саша, Саша, а тој нема веќе, тој рандом само, тој не знае кај човече. Има една групација на жени, мажени разведени. Тие се најопасни. Тоа е тако звана група. Пација црна дојца, црна вдовица. Тие не чекат некој да им пушти пијачка, тие пуштат пијачка. А се заплетка во тие пејажини најеба. Тие ти пуштат пијачка, али ти ја плаќаш. Кој ќе поминиш на пример по крајни те гледаат, имаш чувство дека им должиш нешто, човече. Вака се. Женски во долга врска, пример, излезен со дечкото од средно фатено. Та не комуницира со него, ни тој со неа. Седнат еден до друг и гледат. Тие не излегват да се забавуваат, тие излегват да видат како се забавуваат другите луѓе. Цела вечер го тегни едно пијаче, човече, да не ти се верва, Господи. Жени кои што излегват има само за празници. Во останатите денови не излегват, оти дома деца гледат. Пример за 8 март излезени. Дома двете баби се карат за која да го поддржи бебето, дури мајката излезена да се забавува. Друга група на жени излезена е. Дома без кило виски диспие не се враќа. Еднаш излегва годишно, човече. Стока кој ќе се врати. Пробав да видам на побуричка малце да видам каква литература читат жените. Не знам дали ви е позната една книга, се вика 50 нијанси сиво. Мислам тој е на некој начин како дозволен порнич. И малце побуричкав на интернет да видам што коментари има по форуми, што си прат муаве такви работи. Еве ви оригинално коментари во врска со книгата. Што начекав? Читав по форуми, 4 сати изгубив за тоа. Вика, Луна, некоја. 50 нијанси сиво, еротика било. Во споредба со тоа што имам читано, 50 нијанси сиво е Томи Джери. Видиш што има читано жената. Замисли. Мари 4E. Мариче, валјда. Јас имам трауми од книгата. Луна, коментар е ова. Од шо трауми? Цела книга е предигра, нема акција, нема дразнење. Каква акција, какво дразнење, жено, човече, со книга? Друг коментар. Ленче. Ја читавме заедно со мажот ми. Баш ни беше забавно. Хи-хи-хи. Тешко на тој маж, човече. Пеперутка некоја. Имам прашање. Зошто некои сцени опишани во книгата не можеме да ги изведеме? Господи, значи ова не е кама сутра, бе, чупе. Еве коментар, браќа. Ленче. Бач. Ние ги изведовме. Душица, не гледам јас перверзија во книгата. После читањето си го сакам повеќе мажот ми. Сашо, те сакам срце. Тешко на Сашо. Меурче некоја. Ова е 100% некоја дебела е. Чи меурче се напишала на форумот. Меурче не ме. Сакам книги со среќни краеви, која дочитав плачев. Не знам зошто. Исто има група на Facebook, например, среќни мајчички, мамички, тие што се со бебиња, со такви застанати, например, како секта малце. Среќни мамички, например. И тоа е рај за мајката. Година и пол таа не излегва од дома, седната, например, по Facebook и по форуми, само да пиши коментари. Какви не прашања има таму? Еве неколку. Читам прашања од мајките. Вика, здраво мамички! Како тие да се седнати во група, седат и уживат. Здраво мамички! Малиот Тео има 8 месеци. Каква боја треба да има неговото гомце? И каква конзистенција? Демек, содржина во смисла. Коментар. Поздрав до малиот Тео! Демек, тој разбира, тој еден месец има. Поздрав до малиот Тео, мамички! Тој господин си седи, на таблето си гледа, човече. Го поздравува Тео. Поздрав до малиот Тео, нека си кака, бојата треба да му стигне кафена до жито боја. Жито боја, бе? Друга коментар, Гордана. Мамички, веќе 12 дена сме на одмор во Аланија, Турција. 4 месечната нена, веќе 5 дена има температура. Дали некоја се нашла во сличен случај, давајте совет. Коментари, Николина некоја. Не сме се наште 12 дена во Аланија. Анкица, совет, одете 7 дена. Марија. До Аланија е. Одете лептокарија, таму не се крева температура. Ленче. Да не е таа, бе. И доста е читање по форуми, да одам да ги спростра малиштата и да ги измијам пајнците. Да се знае кој е мажот во фамилијата. Таа ќе ми работи мене се, низ дома. Таа ќе ми работи, да се знае. И надвор, сам ќе си ги спростра малиштата да ја гледат комшите, да ја гледат. Сам ќе си ги измијам и тањери, таа има да седи по цел ден во кафичима да седи надвор, со другарки да седи по цел ден, кај сака да си шета, да си оди. Јас сум домаќин. Јас сум во фамилијата домаќин, да се знае. Кој пре манджа, кој пре специалитети, кој пре кујна, секаква. Кој? Јас.